Вчера на водната честност на Груевски и неговиот природбенички тим паднаа во вода. Елизабета Канчевска тврдеше дека патриотската метла е чиста измислица и дека сите документи се во Министерството за култура. Дополнително, јавно каже дека не фалела документација за Скопје 2014. Ваквите изјави на Канчевска ги потврди самиот Груевски, кој бранејки ја, го обвини СДСМ дека измислува и манипулира со јавноста. Се што кажаа Груевски и Канчевска излажаа. Нивното Министерство за внатрешни работи го потврди она што СДСМ го објави, а тоа е дека е исчезната и уништена тендерска документација за 4 проекти, дел од нив и за Скопје 2014. Патриотска метла е најдобар доказ за неодговорниот и нечесен однос на Груевски и неговите министри во сите изминати 5 години. Портокаловата власт, криејки се за надводниот патриотизам, нечесно, незаконски работи и дрско и безобразно го лаже народот. Затоа, колку се патриоти и колку се чесни, денес ќе објавиме нови докази. Ова се 4 решенија од 2007 година со кој тогашниот министер за култура на тогашниот државен секретар, ќе погодите, Елизабета Канчевска, и доделил серија на дополнителни надоместоци како додаток на незината плата. Се работи за огромни суми народни пари, кои, замислете, Канчевска ги добила за учество во разни комисии при Министерството за култура, меѓу кои и во комисии за избор на идени решенија за музеот на ВМРО, домот на мајка Тереза и објектот на Македонската филхармонија. Ова е уште една потврда за расипништвото на ВМРО-ДПМН и за конкретната лична улога на Канчевска Милевска во забеганиот и криминален проект Скопје 2014. Засрамете се, лажни патриоти од ВМРО-ДПМН. Се обидувате за мега аферата патриотска метла да се заскриете со жртвување на тројца вработени во Министерството за култура. Одговорноста е исклучиво кај Елизабета Канчевска. Кривичните пријави на МВР треба да се наменети за неа. Таа мора веднаш да поднесе оставка или да биде разрешена. Бидејќи, постојат основани сомневања дека во дејствијата на Министерката за култура постојат елементи за повеќе кривични дела, најмногу за злоупотреба на службената должност, нашиот правен тим подготвува соодветни кривични пријави за Елизабета Канчевска, кои ќе ги поднесеме до јавното обвинителство. Ви благодарам и ви стојам на располагање. Еве, можам да ви прочитам еден од нив. Да речеме, 40.000 денари. Можам уште еден. Повторно 40.000 денари. Еве уште еден, трет. 40.000 денари. И така натаму, и така натаму. Таа овие пари ги добила кога била државен секретар. Зашто добива плата? Но ова е само уште едно камче во мозаикот што покажува дека функционерите на ВМРО-ДПМН се лажни патриоти и дека нивната единствена цел е да учествуваат во портокаловата пералница на пари Скопје 2014, а и во многу други, зашто, впрочем, јавноста е веќе информирана. Господин Ивановски, дали сметате дека овие двете службеници можеле да уништат докази од 14 јавни набавки без тоа да не го знае министерката за... Се сеќавате дека прво Министерката за култура велеше дека ништо не е исчезнато, дека СДСМ лажи. Па после призна дека нешто е исчезнато, ама тоа не било за Скопје 2014. Па после излажа велики дека тоа не биле важечки тендери. И така натаму секој ден волага и волага. По законот и за останатите правни прописи во Република Македонија, во секој министерство има едно одговорно лице. Тоа се вика министер. Министер за култура Елизабета Канчевска Милевска. Како може во тоа министерство се случуваат вакви крупни скандали, незаконски действија, а таа да не знаела. Оттаму, и затоа и рековме, нашиот правен тим веќе подготвува,
кривични пријави лично за неа, до кои што ќе ги доставиме до јавното обвинителство, а кои што се однесуваат на повеќе членови од кривичниот законник, најмногу во делот на злоупотреба на незиното службено овластување.